Кога минатата година тргнав во потрага по заеднички вредности. Многу мина со голема доза на сомнеж ми даваат некакви демек пријателски совети да не трошам енергија. Во напливот на стереотипи, предрасуди и омраза, бев убеден дека постои и друга страна. Иста страна, поставена на доверба, почит, комуникација. Како растеше истата страна, така чувствував дека довербата меѓу различните лесно се гради. Стереотипите и предрасудите брзо паѓаат. Секој момент беше основа за нови пријателства. А тоа беше силен мотив за нови предизвици. Ајде! Вредностите добија препознатливост, беа вреднувани. Наградата од Советот за етика беше признание за истата страна. Искрено се надевам дека сликите од истата страна ќе се множат во албумот на заеднички вредности и нема да останат само како еден архивски спомен на еден обид. Затоа и потрагата продолжува и оваа година. Кога некаде патуваме, постојано расте желбата да ја запознаеме традицијата, културата, музиката, храната, животот на домаќините. Но дали и колку дома овде во Македонија ја знаеме традицијата, културата на различниот од себе? Дали го препознаваме вкусот на нивната храна? Колку јазикот или нотите ни се важни во музиката? Дали би посвоиле дете од родители етнички и верски различни од себе? Во кој лекар гледаме доверба? Јас сакам да им дадам простор на добрите, на позитивните примери, на приказните од секојдневието, од соседството, од улицата, од животот. Но не бегам ниту од проблемите, од основаните и од наметнатите стереотипи, од давнина нерешени разлики, кои најчесто се повеќе резултат на инеет и лоша традиција отколку на нерешлив проблем. Истата страна останува вредност за луѓето ослободени од предрасуди. А ги има многу, верувајте. Се поканувам заедно да ги пронајдеме. Многу музичари испратиле пораки и оставиле траги низ историјата преку своите песни. Многу движења поттикна музиката. Социјални, историски, културни процеси беа покренати низ музичките ноти. Музиката има силно влијание. Може да смирува, да ви ја врати само довербата, да ја расположи, да ја победите тагата. Музиката не е само уметност на звукот и нотите. Таа е култура на изразување. Како таква, може да добие разни значења. Вклучувајќи и политичката манипулација, може ли музиката да има обединувачки елемент? Колку се исти, а колку различни македонските мултикултурни ноти, ставени на иста партитура, дали даваат милозвучни акорди или раштимувани звуци. И овој ден за многумина ќе помине низ ритмот на музиката, како секојдневна навика, како пропратна забава, за други пак како важен спомен од важен настан на нивниот животен пат. По дилемата од каде да почнам, во мојата потрага по одговори, ги одбрав токму семејните, пријателските забави. Таму секој ја чува и негува својата традиција, култура. Но во каква музика ужива?
Има вслушнато дека во Македонија постои бенд, шаренолик по својот состав и уникатен по забавата што ја нуди и кој знае да ги крене на нозе сите, без разлика на етничката или верската припадност. Джамбо Агушев. Ги пронајдов на последната велешка питијада. Дело дека вие сте едни од ретките кои што може да обединете и албанци, турци, и македонци со музика. Значи, јас увек кажувам дека музиката нема ни нација, ни вера, ни ништо. Значи, музиката може да свираш и на роми, и на албанци, и на турци, и на секој еден човек. Тоа, кој е начинот, кој е моделот за да речеме на една албанска свадба има македонска, ромска музика или на една македонска свадба да има албанска или ромска музика или било каква? Еве, другарот да те објасни. Начинот, ние сме музичари, ние можеме да свириме се слушаме, се пробаме. Различна музика свириме, на сите свириме и сите прифаќаат различна музика. Како реагираат луѓето, например, кога ќе свирите ваша музика на свадба? Каде да влеземе, правиме каде да бум. влеземе, секаде се играат, се веселат, само што ќе видат музиката или кога ќе слушат. И од само од себе си доаѓа тоа, знаеш. Добро, може ли музиката да биде некаков обединувачки елемент за различните етнички структури во Македонија? Да, може. Може. Може да се Може обедини да и се албанец, обедини и турчин, турчин. и ром, и православен, кој сака нека биде, ние може да ги обединиме на едно место. Добро, вие можете, ама општо да речеме луѓето во Македонија, дали се уште музиката ја чувствуваат како албанците своја, а другата туѓа, Не знам, ние не сме тоа, или македонците обратно? Не сме нема доживеале, везе, не сме тоа доживеале уште. таква работа нешто. Сите ја прифаќаат. Ние како општо. сите ја прифаќаат музиката, се е музика, нема крај. Во Дебар свиравме една албанска свадба, па свиревме песна свадба македонска, што има врска. И како Значи изгледаше свадба тоа? голема се играат, луѓето се играат. Има ли кавги за музика кај нас? Да ти кажам искрено, обичните луѓе не прават кавги за музика, ми повеќе тоа прават музичарите само од себе прават тоа, свире зашто свираш ти од мене, зашто свираш ти од мене. И повеќето има музичарите некои луѓе. А сакам да кажам, да прашам, има ли некоја песна која што да речеме кога ќе ја засвирите вие, албанците викаат ова е наша песна, турците викаат наша, македонците викаат наша песна. Има. А може да отсвириш некој од такви? Кај овие луѓе гледам дека музиката ја разбрале како одличен начин за забава и секако добра заработувачка. Тие можат се и за секој. Ова е, како беше, тетовско јаболче, девојче или? Да. Тоа е проблемот. Тоа е проблемот што тоа Турците се присвојуваат како да е грчка, македонците присвојуваат дека е македонска. ова е турска. Оригинал е турска. Оригинал турска песна е. И сите си ја присвојуваат. Ама ова е да речеме песна која што фактички сите ја слушаат. Сите ја слушаат, да, интернационално. Ја свирите на свадби? Како не? Ако не и на концерти, и во Германија, и во Франција го свири. Секаде ги Што има веза тоа? Така е кога на музиката и се приоѓа од релаксирана позиција, кога во нејзе не бараш скриени пораки, или кога нотите не ги гледаш низ призмата на предрасудите. Но реалноста честопати има и друго лице. Пред 2 или 3 години имено, точно во Чаршијата еден таков момент, каде што музиката предизвика конфликт, и тоа се случи многу блиско од овде, во кафето Нью Орлеанс, кога се пушти инструментална верзија на песната Се запали шарпланина во изведба на Владко Стефановски, и кога се случи точно етнички конфликт, затоа што албанската популација, некои млади албански луѓе кои што беа во моментот тука, ја сватија таа песна како провокација.
Приказната, например, за тоа е дека таа песна всушност ја пуштале во 2001 година Волците и ја пуштале како начин на одбележување на територија во тој момент во конфликтот, војниот конфликт. Така да тоа е еден многу специфичен и интересен пример како музиката може да биде злоупотребена и како може да се свати погрешно од етнички концепт, но во негативен етнички концепт. Ова се само дел примери кои сведочат за праксата кога музиката се злоупотребува и последиците од тоа. Дали некогаш била причина за конфликт? Јас тука би го спомнала тој воен или поствоен период кај што се создавале оние патриотски песни кај што народот буквално кога биле во војна, во походи, кога си ја бранеле својата земја, кога се бореле за својот јазик, идентитет, буквално водичи на групи, чети, така работи, тие луѓе исто пееле, исто создавале, исто тоа било еден начин само средство да ја изразат својата моментално состојба на нивното битие. Ние имаме такви примери каде што музиката се смета и сега во последно време го имаме тој случај со злоупотреба од страна на политички партии, например песната Земја македонска, која што е апсолутно злоупотребена од страна на ВМРО ДПМНЕ, и која што всушност е една обнародена песна. Значи таа си има и свој автор, но во овој случај е обнародена. Така да музиката може да биде многу едно орудие, да кажам, кое што може да донесе многу позитивни моменти, но точно може да предизвика и негативни емоции, зависи во кој контекст се разгледува или се слуша. Дилемата ми е, што е пресудно за една мелодија, песна, да биде лесно прифатлива и слушана од сите? Дали јазикот на кој е напишена? Ритамот? Потеклото или едноставно можеби квалитетот? Еве јас, например, појма немам што се пее во она Деспасито. Но тој хит, како и некогаш на Ла Бамба или она Гангал стайл, рече си и да нема некој што не ги слушнал. Ајде да видиме, што сакаат граѓаните да слушаат. Рок може нешто, лајтица, така. Джез. Рок, поп е веќе префорсирана работа. Сакам да истражувам малце од минатото, од различни области на светот. Различни инструменти. Во главном метал или поагресивна музика, така стари. Хип-хоп, R&B, све. Српско, али само не турбофон. Всичко слушаме. И българска, и вашата слушаме, и српска слушаме, и турска слушаме. Руска народна. Джез. Поп, забавна, народна. Транс, хип-хоп. Забавна. Во главном, понекогаш пројавувам желба и за народни и нешто така. Али обично старите македонски песни. Секаква. Македонска музика слушам. Па све што е ова ново, хип-хоп, R&B. Поише жанови, немам еден омилен жан. Поп музика слушам, класическа музика, джаз. Рок, метал. Од овие одговори можам да заклучам дека граѓаните се прилично отворени во поглед на изборот на музика. Затоа ги прашав, дали ја знаат, дали ја слушаат, дали можат да се сетат на некоја песна од мелосот на етнички различните од себе. Многу знам, пошто имам свирки доста по ресторани и морам да ги знам. Али вака на име не знам, пошто не ги знам текстоите, не ги разбирам. Не слушам многу македонски. Има добри партизански песни, албански, ромски, има добри за веселење. Нели Брегович ги експлоатира и слично. Не ми текнува конкретно, ма сигурно сум слушал од сите овие националности. Иако добро, нели, ромска метал музика тешко малку да се најде. Иако не знам, не сум слушал, може би има. Знам една, но повеќето македонски, англиски, српски. Турска не, албанска не. Македонска сите. Немам време да пеам сега. Па шутата сум ја слушал на времето, од тоа време остана. Нече друго не. Можда не ја знам вака да ја изговорам, пошто јазикот не го познавам, ама имам слушнато многу убави албански песни. Шаулич, све. Няма по-хубава девојка од македонска девојка. Па ние пеем също в България тази песен. Мислам, не знам име, инаку имам слушано.
Албанска не ми текнувам, имам слушнато. Бон од Ера и Стрепи. Познавам, да, по дискотеки претежно сега и бугарско се пушта. Како и што очекував, овие одговори повторно ме враќаат назад, во потрагата по суштината. Ние сме горди на тоа дека можеме да кажеме дека во Македонија може да се слушна и турска музика, и албанска музика, и ромска музика, и македонска музика, во поново време и српска музика. Значи ние можеме да се гордееме на еден ваков спектар на звуци кои што не обкружува. Самата чаршија, Скопска чаршија, има еден прекрасен soundscape, како што го викаме ние по етномузиколошки термини, кој што ја одразува таа мултиетничност и тоа заедничко живење на повеќе различни групи. Значи можете да слушнете истовремено пеење на оџа и биење на камбаните. Тоа е еден интересен саундскип кој што го прави Скопје особено препознатлив за посетители, за гости, за туристи, но и за нас самите. Се најдовме, вика, во кафана и албанец ми бара македонски патриотски песни. И јас вика, не знаем дали е тоа шега. На крај човекот си плати, вика, свирете ми ги тие песни, патриотски песни. Вика, јас вечерва сум македонец. Јас морам да признам дека не сум некој голем љубител на музиката. Во изборот на слушање прилично сум ограничен. Важно ми е да не ме боли главата од звуците. Но за пораките испратени преку песните, за нивната моќ на поделби или евентуални обединувања, за митовите, одам да дознам нешто повеќе од оние на кои музиката им е секојдневие. Кажи ми збор, покажи ми како да видам светлини и кажи ми се, охрабри ме како да добрам обнови. Суштината на музиката е да ги спаја луѓето, да ги обединува. Значи ја не знам како изгледа тоа, веројатно не сум доволно глуп за да го разберам тоа. Како изгледа да ја не знам сега Томсон у Хрватска. Значи тоа мора да е све како се вика она величање на таа проусташка филозофија нивна, не знам како би ја нарекол. У принцип музиката е некој дар што луѓето го носат, дарба што луѓето ја носат во себе за да создаваат нешто што е обединувачко, нешто што се работи, не знам како ти кажам, сите мора да се заедно. И што се повеќе луѓето шаренолики внатре во создавањето на музиката и на самото интерпретирање на музиката, мислам дека таа музика е и поквалитетна и болја и дава една друга вибрација. Го спомна Томсон. Југославија како Југославија беше една држава составена на повеќе етнички структури. Имаше музиката и некои пејачи кои што имаат обединувачки елементи. Меѓутоа распадот на Југославија покажа еден интересен момент или музиката како да стана фронтмен на некакви нетрапеливости, поделби, се сеќаваш на мој друже Белградски, мој друже Загребачки. Добро, ти ако сега ги прашаш секого поединачно од нив, они веројатно ќе ти каже дека тоа немало негативна конотација, дека они тоа сосема другачи го размишлеле и така дали. Јас ја направив Нема правда, нема мир пред 2 години, па сите ме нападнаа дека сум како се вика тоа, проопозицијски во тој момент настроен. И никако не можам да ги уведам луѓето дека тоа е љубавна песма, дека тоа нема врска со политика тогаш. Уште еден пример имаше Владиката Пимен кога се појави кај вас во спот. Владиката Пимен беше само добар другар, добар пријател и добар и чесен домакин таму. Значи човекот беше од савеле до вечерта со нас. И на крај кога ние го викнавме го поканивме на вечера да помине малце време заедно, рече имам некои гости од надвор, вика не може да присуствувам, така да тие кадри се случајно, значи Пимен е еден, како ти кажам, еден фантастичен момак кој што не може да седи и да гледа дека ние се качуваме, се пентараме по кола, да врземе бубањ. Он прв скока за да фати да помогне. Тоа немаше врска со ниту он имаше намера да учествува во спотот. И на пример кој ќе ги склопите сега реакциите на јавноста. Дали јавноста не ги разбира музичките пораки или едноставно сака така да ги толкува? Па ја знаеш онаа стара народна мудра изрека, вика со сила можам да ти земам, да ти дадам, не можам. Како да ги убедам ја луѓето дека ако имаш еден спот каде што условно кажано пее етнички албанец, бас свири етнички србин, останатите се етнички македонци
Песмата има една сосема друга позитивна порака и згора на тоа сосема случајно во еден или два кадри, онака срамежливо се појавува еден од владиците на. И што има лошо во? Па апсолутно нема лошо. Ја не знам како да им објаснам на луѓето дека глупост е да уопште сакаш да изреагираш против тоа. Тоа е на крајот на криштата, тоа е фашизоидно. На твоите свирки знаеш често пати да ги потенцираш моментот. Ти сега во снимањето го потенцира етнички албанец, етнички србен, етнички македонци. Ма не, у контекст на мешовитост, а не потенцирање, не. Прашањето ми е во друга насока. Вие сте редок таков пример на комбинација, веројатно. Дали рок музиката е причината за да ве спои на една страна, да правите музика без разлика на луѓето со кои комуницираш етничка, дали луѓето по природа со кои што се дружиш го имаат тој ментален склоп заеднички на размислување дека етничката припадност е едно, музиката е сосема друго. Нема врска, или како пак етничка верска припадност. Тоа нема везе, тоа луѓето или се наоѓаат или не се наоѓаат. Сега константно сме заедно нешто со ориџански, сега треба пак да снимаме нов материјал. Да, на музичката сцена други нема такви. Па сега, знаеш како... Имаме албански музичари, имаме и македонски музичари многу јасни. Не, луѓето соработуваат меѓу себе, иако се вака далеку од, да кажеме, од очите на јавноста. А зошто? Да се плашат од Не се плашат, нема врска, они уопште тоа не го работат, не се тргаат за да не ги види некој. Едноставно не е дојден моментот за да се не може да искочат они пред камера да кажат еве ние сме еден ваков и сега ние сите заедно нешто правиме. Тоа е наметнување, тоа е форсирање, тоа е силување на ситуацијата. Значи ја со моите другари од бендот свириме затоа што свириме, затоа што на тој начин храниме семејства, како да ви кажам. Од тоа живееме и на крајот на криштата имаме толку јак жар да го работиме тоа, да просто уживаме у тоа. Тоа ни е... Ја имам чувство дека, например, албанците во Македонија ја препознаваат македонската музика, ама немам чувство дека македонците ја препознаваат албанската музика. Тоа ќе мора да ги прашате тие луѓе кои што така се однесуваат. Ја не познавам ниту албанска, ниту македонска, ниту не знам каква кинеска музика. Ја препознавам исклучиво добра и лоша музика. Да, токму тоа. Добра или лоша музика. Овде можеби лежи основата на она што подразбира граѓански концепт на светоглед. Вредност на поединецот наспроти колективитетот. Не можам да стварам музика исклучиво на албански јазик затоа што сум етнички албанец. Јас сум етнички албанец и не бегам од тоа и горд сум на тоа. Меѓутоа сум горд и на сите мои внатре во бендот и на сите мои, на целото мое обкружување на цела оваа шарена Македонија, знаеш. Не шарена од да не бидам погрешно разбран, него стварно треба да е во разни бои за да може да го препознаеме доброто. Ја не можам да разбирам како луѓето може да... Значи јас сум србин и исклучиво српски ќе там се. А сите сакаат да направат продор на некакво европско тржиште или на америчко и така дале. Значи таму не се националисти. Само во нашиот второв дека ние си вадиме очи. Тоа е без везе. Мислам дека тоа не застарен модел, камо среќа никад ни не постоел, знаеш, али у суштина луѓето се такви, така резонираат, така размишљаат. И сега е време да се вратам на почетокот, на мојот експериментален пристап. Колку се исти, а колку различни македонските мултикултурни ноти. Има ли мултикултурна музика? Моментално ние свириме таква музика. Не правиме ние свириме сегде, мешаме повеќе стилови на музика. Таму, например, во Европа и македонска песна свириме, и ромска песна свириме, и албанска музика свириме, ги мешаме. Ама ги прифаќат. Тоа е, не знам, нешто, најнормално нешто. Например, мене многу често ми се случува да дојдат колеги од странство и да ми побараат например, запишале докторат и темата ми е Македонија, мултикултурната музика. И кога ќе дојде тука, ние секогаш се смееме и ми викаме дека не постои таква нешто, дека тука секој си има своја музика и ние се почитуваме својата музика. Секако дека има влијание, не може нешто што живеело со векови наназад заедно да не направи влијание, но си има карактеристики за секоја музика, значи за музиката на секоја етничка група, која што си ја почитуваме. Најчесто ја менуваат темата, бидејќи ќе сватат дека навистина нема нешто што се вика мултикултурна музика.
и завршува со истражување токму на овој социолошки и антрополошки аспект, како ние живееме заедно без никакви проблеми и си ја почитуваме својата култура. Тешко е во една песна да се спои се, може би некогаш на шала, што и ние сме го правиле тоа на слободни свирки или на свадби, може да се деси као еден вид шега да си направиме таква некоја музичка шега, меѓутоа јас лично не би го направила или не би го професионално не би го запишала тонски негде и да го снимам. Мислиш дека постои можност за мултиетничка музика во Македонија? Не бе, мултиетничка е наметнат термин. Таа музика сама по себе се раѓа. Е добра, значи во музиката конкретно на ориџански која работиме ти имаш мал милион елементи од ова што е медитеранско, нашево, до не знам некакви имаш елементи од албанската музика традиционална, па имаш грчки елементи. И тоа на крај кој ќе го спакуваш целото, гледаш дека у суштина тоа е многу слично, многу едно со друго. Не делува раштимано? Ма јок, дише, напротив, добро е. Тука некаде мислев дека сум ја заокружил мојата потрага. Но на моје изненадување добив понуда да ги запознаам Дарко, Љупчо и Шериф. Здраво. Здраво. Убава музика свирите. Хвала, благодариме. Дечки, ја прво да ви кажам дека сум пријатно изненаден што вака гледам млади, многу млади дечки кои што својата енергија решили да ја насочат во нешто корисно во општеството, наместо како што голем дел од младите во Македонија во непродуктивни работи. Драго ми е што гледам млади, при тоа верски различни луѓе. Зошто се определивте за музика? Затоа што си ја сакавме, мислиме дека си имаме некоја дарба наша, така некој талент, што ете така, некој добивме некој инспирација и така се почнавме заедно да се свириме и се определивме за музиката. И како се случи, за да се познававте претходно? Најпрво јас и тој се познававме. Тој знаеше да свири зурба, потоа на мене ми покажа како се свири. Попосле сите заедно се склопивме. Како ти влезе во... Јас ете така се запознав со Љупчо, јас пошто и тарабукаш сум, свиревме така некои свирчиња, домашни дали по кафанчиња, нешто така, па после тој ми вика, бе дојди Дарко, има едно тапанче, вика мало, дојди вика да пробаме. Сега викам не бе, не може. Абе ајде вика ќе можеш и така со него почнав, после си купив свој тапан и така се пробаме. И сега денеска сите заедно одите, свирите и кај муслимани, кај христијани, кај албанци, кај македонци, кај турци, кај роми. Како ве примаат? Па ние секад сме добре дојдени, пошто ние правиме веселбата. Ние не можеме луѓе да гледаме кај што плачат ете дали од некои други работи. Ние да плачат од радост. На нас не е тоа бит. Тоа да ги допре тоа нив, така да. Изненадно гледаат и се чудат волку млади деца да свират. Мислите ли дека музиката во Македонија може да обединува наспроти процесите на дезинтеграција и разединување во општеството, особено и кај младите и кај постарите генерации? Па наравно дека може, музиката ги спојува луѓето. Тоа се знае, значи песните у суштина се исти. Сите, само на пример може да кажеме некој пример, некоја песна е Ај Ѓурушице што е стара тетовска староградска песна, ја има Вајн Пармпури и на албански, ја има Дајлер и на турски, ја има да речеме така Јужно Косово кај горанците, ај ти да станеш без севдо. Така да таа у суштини е една иста песна, значи мелодијата е иста, само ете текстот е малце различен, значи тоа нема врска. У тоа време народите, мислам, или луѓето не гледале така, свирачите си биле тие, кај што се свириле и таму како и денес ние. Се свириме и кај македонци, и кај албанци, значи ние сме секаде добродојдени. Сегде истата музика се свири. Само различни јазици што се. Вие тројца сте христијани, он е муслиман, кој ќе отидете на пример кај мнозинство муслимани. Како гледаат на вас? Па исто гледаат. Не е битно дали сме христијани, сегде сме добродојдени. Можам да кажем, еве на пример секад така кога ќе дојде некој дете македонче, пример да ме христијанче, и вика ја имав еден пријател, секад тоа доброто го кажа, вика имав еден пријател македонец од таму, заедно работевме у таа фабрика или таму и така се вклопува некој си муабет, значи го кажува доброто, не го кажува лошото. Народот е, си живееме ние сите многу добро, ептен добро. Немаме никаков проблем.
носиите што ги носите? Носиите се претежно Западна Македонија, кај што слични се и албанците ги носат овие, и македонците, и торбешите, и сите, и ромите у Западна Македонија што се вика, сите се носеле порано вака, значи селска носија можам да кажам, да, од Западна Македонија. Облека која што постојано ја користите на свирка? Така, да. Знаете некоја албанска песна? Да, може. Ај сакам да слушам како тоа звучи. Ајде. Видете го изразот на нивните лица. Нивната желба со музика да ги спојуваат луѓето. Која е оваа песна? Тоа се вика. Ова е, па да ви кажам искрено, не го знаеме точно името, али онака мелодијата што сме ја слушнале и сме ја запамтиле, знаеме дека е сигурно сам албански. Се воодушевуваат ли, например, албанците кои ќе слушнат дека македонци свират ваква песна? Да. И што ја викаат? Од каде сме слушали, од каде сме научиле, што и вика, нема, и да слушнат. Како ти, пример, знаеш албанска песна, знаеш, се чудат интересно тоа нема ништо тука. Се трудиме да се вкопиме во општеството. Да. Сите од различни држави да научиме песни. Не е битна националноста. Ај малку околу искуството, например, кога ќе свирите на македонска свадба, тогаш гостиве што ви бараат? Најмногу се случило да ја побараат музика која што да речеме не е класично македонска? Па се случувало како не, или има некој пријател, пример, му дошол кај него така на свадба или на некоја прослава и вика чекај да му направиме кеф на мојот пријател, ете така една албанска дали знаеме како не е проблем одма, знаеш. Имало и случаи обратно. Во принцип музиката не познава бариери. Не познава граници, тоа се знае. Добро, ајде да слушнам нешто друго кое што е ваша омилена, да речеме, и е дел од македонскиот мелод. За себе избрале едноставно име – Зурла Мерак. Ама ептен ми го направија меракот. Без нив, истата страна не ќе беше целосна. Ослободете се од предрасудите. Вие одредувате што ќе слушате. Послушајте ги нотите. И во музиката има заеднички вредности. Следната потрага е следната недела. Бидете на нашата страна, на истата страна.